Временска прогноза на телевизија Телма. Вториот ден од викендот ни донесе малку попријатна временска состојба. Во првата половина од денот на повеќе места променливо облачно време, но со подолги сончеви периоди. Сепак во поголемиот дел од европскиот континент во текот на утрешниот ден остануваме под влијание на циклонска активност, па на повеќе места ќе имаме претежно облачно време, врнежливо, поради спуштање на постуден воздух наместо врнежите од дожд ќе преминуваат во врнежи од снег. Вообичаено потопло на Пиренеискиот полуостров, таму дневна температура и околу 20-тиот степен, Париз 14 степени, во Амстердам 9, студено во Цирих, дневна температура до 6-тиот степен, врнежи од дожд кои ќе преминуваат во врнежи од снег. Студено во текот на утрешниот ден и во Прага, и таму врнежливо време, врнежи од дожд кои ќе преминуваат во врнежи од снег и дневна температура само до 4-тиот степен. Берлин 8 степени, Осло 7, во Будимпешта и Букурешт исто така под влијание на влажен воздушен бран, врнежливо време, дневна температура околу 12-тиот степен. На Балканскиот полуостров нешто постабилна временска состојба после циклонската активност која имавме во Хрватска и студениот воздушен бран, но и врнежи од снег. Утре нешто потопло време, дневна температура за Загреб до 14-тиот степен, Сараево 6 степени, Подгорица и Тирана нешто потопло, дневна температура до 17-тиот степен, топло утре и во Солун и Атина со прогнозирана дневна температура до 18-тиот степен. И во Македонија утре ќе се задржи стабилна временска состојба, променливо облачно време, но ќе имаме и подолги сончеви периоди во однос на изминатите денови, особено во втората половина од денот. Во Скопје и во Скопската котлина ќе се разбудиме со утринска температура од 4 степени, дневната температура ќе се искачи до 15-тиот степен, како и во Велес, Куманово 14, Тетово и Гостивар 13, свежо и студено наутро во Маврово, со утринска температура од -4 степени, дневната температура до 8-тиот степен. 8 степени утре и во Крушево, во Прилеп и Дебар 14, Битола 15, во Охрид дневна прогнозирана температура до 13-тиот степен. Во Гевгелија во текот на денот дневна температура до 18-тиот степен и таму во текот на денот со подолги сончеви периоди, Демир Капија и Дојран 17, Радовиш свежо наутро, сутринска температура од 2 степени и дневна температура до 14-тиот степен. И во североисточниот дел од земјата, стабилна временска состојба во текот на денот, студено во Берово, во утринските часови -2 степени, дневната температура ќе се искачи до 10-тиот степен, како и во Крива Паланка, Свети Николе, Виница 13, Штип наутро 3 степени, дневна прогнозирана температура до 14-тиот степен. Е, веќе во текот на следните денови, под влијание на влажен воздушен бран, во вторник ќе се задржи претежно облачно, врнежливо време, со врнежи од дожд кои ги очекуваме во попладневните и во вечерните часови, и дневна температура која ќе биде во опаѓање и ќе се движи во интервал од 8 до 15 степени. Наместо овие процеси ќе бидат и поинтензивни, па очекуваме пообилни врнежи од дожд, особено во среда, кога ќе имаме испуштање на постуден воздух од север, што ќе услови да имаме опаѓање кај дневната температура, која во среда ќе биде во интервал од 7 до 13 степени. Во среда овие врнежи од дожд пообилни се очекуваат да бидат во западните делови од земјата, додека во четврток пообилни врнежи од дожд очекуваме во југоисточните делови од земјата. Наутро во четврток утринска температура во интервал од -1 до 5 степени, додека дневната температура ќе се движи во интервал од 6 до 12 степени. Гледавте Метео, останете понатаму на Телма и пријатно.